Скопје 2014-та. За едни конечно одлична идеја која од Скопје ќе направи метропола, за други погубна политика која ќе докаже дека сепак сме паланка. Фонтани, згради, споменици и цркви од левиот и десниот брег на Вардар направија производствени погони за револт, на оние на кои им чини и на оние на кои не им чини. Расправиите пламтат како идејата допрва да ќе се разгледува. А Скопје 2014-та не е само на 3D анимација, туку реално се гради и остварува. Дебатата која требаше да дојде пред, а не по планот, изостана. А отворени прашања висат и по раскопувањето на площадот. Дали надлежните изиграа транспарентно? Еврозум истражуваше како течеше процедурата за донесувањето на државниот урбанистички план, со кој се смени физиономијата на делот околу площадот. Ако им се верува на очите, Александар, Гоце, Даме, Карев и останатите се споменици. Така стои и во славната визуелизација. Но ако се чита новиот урбанистички план, овие великани се само спомено бележја и личности од локално значење. Навидум смешно, но во пракса итро. Законот за споменици е јасен. Ако се поставува споменик, тогаш ликот е од државно значење, па процедурата треба да ја води Републичкото собрание на Македонија. Но ако се работи за спомено бележје или скулптура, тогаш одговара надлежната општина. Па така, Александар Македонски стана личност од локално значење, а со тоа се избегна жолчна и многу јавна расправија во Македонското собрание. Откако се решила судбината на војводите и војсководците, на општина Центар и останало да ги изгласа измените во урбанистичкиот план. Во декември 2009 започнала процедурата, стручна ревизија, мислења од институциите, но законот налага да се прашаат и граѓаните. Па за жителите на општина Центар била распишана јавна анкета од 25 декември до 11 јануари. Петорица граѓани толку биле прашани дали им се допаѓаат измените. А ако добро се прочитаат анкетните ливчиња, ќе се свати дека и овие пет души се јавиле само за тоа што имале некакви побарувања за доградување и надградување во близина на местата каде се гради. Малку или многу, со ова законот барем формално бил задоволен. Експертот за локална самоуправа Горан Ангелов вели дека суштината на децентрализацијата била да ги вклучи граѓаните во носењето одлуки, но вистински, а не како проформа. Општината која на вистина сака да ги праша граѓаните, ќе најде соодветен начин да ги информира дека во теке некаква јавна расправа. Не е доволно вие ако објавите во службеното гласило кој обичниот граѓанин не го чита. Тоа го читаат советниците и администрацијата. Ако имате информација дека само пет анкетни ливчиња се собрани за детален урбанистички план, значи треба локалните власти сериозно да се запрашаат зошто е тоа така. Во многу европски земји, носењето на детелните урбанистички планови многу пати е проследено и со референдумско изјаснување. Со или без граѓаните, процедурата течела, па следело мислење од стручната ревизија. Маана нашли и експертите и забележале на општината дека висините на одредени објекти и делот површините за градење не се усогласени со правилникот за стандарди и нормативи за урбанистичко планирање. Општината не го прифатила мислењето. Одговорот за експертите бил, се било според нормативите. Негативно било и мислењето на Управата за културно наследство за градењето околу камениот мост кој влегува во заштитена површина. Но директорот на Управата Паско Кузман вели тие им дале мислење засновано на конзерваторските наоди од 2007-та, а овие истражувања се правеле повеќе пати. Па сега Конзерваторскиот центар изработувал нов наод кој треба да се појави деновиве. Доколку биде негативен, Кузман вели, околу мостот нема да се гради. Ако тамо стои дека не може, ние пишуваме дека нема да може. Оти ние мораме да почитуваме мислењето на нашата стручна институција, во случајев надлежната Конзерваторски центар на град Скопје. Освен што се чекаат наодите од Конзерваторскиот центар, деновиве актуелна е и тезата на архитектот Мирослав Грчев, кој тврди дека Општина Центар во незаконска процедура ги донела измените во урбанистичкиот план. Имено, целиот проект за площадот се прави по програмата за приоритетна изработка на урбанистички планови на владата од 2008-та. Но во јули 2009-та е донесен нов закон за просторно планирање, со кој оваа одредба се укинува, а Општината во 2010-та
целите измени ги носи повикувајки се токму на програмата како законски основ. Вочив дека нешто што секој правник и секој државен службеник, секој писмен човек го гледа лесно и го споредува, дека процедурата, врз основа, скратената процедура за донесување на урбанистички планови, врз основа на владината програма за приоритетна изработка на урбанистички планови, која што ја ставија во законот 2008 година, 2009 година во јули месец со измените на законот ја избриша. Ја избриша затоа што во овие последните измени на законот за просторно и урбанистичко планирање, владата и парламентот, значи владеачката партија, стави уште посурови инструменти за суспендирање на јавноста и стручноста во целиот систем на просторното и урбанистичкото планирање. Од општината писмено реагираат дека нодите на Грчев не биле точни, а дека на општина Центари се брзало да ги донесе овие измени, доволен е еден поглед врз документацијата за носење на оваа одлука, и анкета, и стручна рецензија, и мислење од институциите. Се е направено на крајот на декември. Па така, например, општината побарала од Министерството за транспорт и врски да им ја одобри документацијата на 18 декември. Министерството, за помалку од два дена, успеало детално да ја разгледа и веќе на 20-ти да им прати одговор дека се е во најдобар ред. Вака или онака, на 29 јануари Советот на град Скопје ги усвојува измените во Државно урбанистичкиот план, умешно прескокнувајќи го Републичкото собрание и со амин од петорица граѓани на Општина Центар. Денес, околу две недели потоа, градежната механизација ангажирано копа и фрла малтер од двете страни на камениот мост. Граѓаните се расправаат и протестираат, кој за едно, кој за друго, сите за нешто. Кој знае, може би следниот пат некоја друга општина ќе биде поучена и ќе ги праша своите граѓани, онака искрено, дали им се допаѓа начинот на кој нештата треба да се менуваат. А во овие околности, и споменикот, односно споменобележието на Гоце Делчев, овој пат не ќе стои на поле за културен надпревар меѓу народите, туку на мински терен за етнички, верски, естетски, па и меѓународни конфликти.